По кратко боледување почина актерката и доаен на македонското глумиште Ратка Радманович. Таа беше родена на 19 мај 1940 година во Кочани и беше македонска театарска, филмска и телевизиска актерка. Има остварено низа на впечатливи улоги на сцените на македонските театри во Кочани, Струмица, Штип и Куманово, а најголемиот дел од кариерата работела во Битолскиот театар, каде долго време и по пензионирањето имаше носечки улоги на репертоар. Радманович остварила десеттина улоги на филм, а посебно беше активна по пензионирањето. Играше во скоро сите филмови на Милчо Манчевски, Пред дождот, Мајки, Врба, Сенки, Кајмак и други, како и во филмот на Дарко Митревски Трето полувреме, потоа во Панкот не е мртов, Големата вода, До Балчак и други, а тука е и улогата во филмот на Емир Кустурица, каде заедно со актерот Петар Мирчевски беа избрани од режисерот и без кастинг, па така во филмот на Млечниот пат играше заедно со Моника Белучи. Во продолжение и дел од последното интервју на Радманович за Тера телевизија, снимано после премиерата на филмот Трето полувреме во Битола. Што да ви кажам, мене ми беше особено драго да учествувам во тој филм, бидејќи е прекрасен филм, уште сценаријето неколку години се подготвуваше и дојде наред да се снима. И не се надевав јас дека ќе играм од Трето полувреме, бидејќи гледав дека помлади актерки има. Бев изненадена кога ме повикаа на кастинг и ја добив улогата. Особено задоволствам причинуваше со колегата Митко Апостолов што играв. И така ја направивме многу за кратко време. 2 сати, најпоќе 3, и двете сцени ги снимавме. Не се големи сцени, но сепак се значени во филмот. Екипата е окей, супер сите беа, мило ми беше да работам, и ако ми покна, пак ја работам. Адио, адио, керида, но керо ла вида.